Управата за финансиска полиција поднесе кривична пријава против лицето ЈМ, извршен директор на друштвото за ископ на руди, производство на метали, трговија и услуги Фени Индустрии АД Кавадарци, поради постоење на сомнение за злоупотреба на службена положба и овластување. Имено, пријавениот ЈМ во својство на главен извршен директор на правниот субјект Фени Индустрии АД Кавадарци ја злоупотребе службената положба и овластување на начин што дона одлука за отпис на незастарен побарување на Фени Индустрии АД Кавадарци, која е со невестинета содржина спрема правното лице со капитална поврзаност. Тоа е Куником Маркетинг ФЗЕ од Обединетите Арапски Емирати, Дубај, со цел да овозможи противправна имотна корист за споменатото правно лице, со што предизвикал штета на Фени Индустрии АД Кавадарци во вкупна вредност од 51.505.526 американски долари. Гореноведениот износ на парични средства произлегува од побарувањето од Кунико Маркетинг ФЗЕ Дубај за извршена продажба на готов производ Фероникел во износ од 49.281.481 долар. Или во денарска противредност од 2.277.922 денари. Како и од однапред повеќе платени парични средства за набавка на руда во износ од 2.224.045 американски долари. На ваков начин, спротивно на законските прописи, наместо да се наплатат паричните побарувања, извршено е прелевање на капиталот од Фени Индустрии АД Кавадарци кон компанијата Кунико Маркетинг ФЗЕ Дубај и двете компании во собственост на Кунико Ресурсис во седиште во Холандија.